Душевните растројства, како и болестите на зависност, дрога и алкохол. Ова се најчестите причини за семејно насилство, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово. Во изминатите 10 месеци, во Тетово и Тетовско регистрирани се 42 случаи на потешки видови семејно насилство, кои се заокружени со исто толку кривични пријави. Станува збор за најтешки форми на ваков вид насилство, проследени со нанесување телесни повреди. Најголем број од насилниците во овој период се сопрузи, а жртви се сопруги, невенчани сопруги и родители. Во некои од случаите употребено е и ладно, а во еден случај и огнено оружје. Во годинешното десетмесечие евидентирани се и над 100 поплаки, претежно од сопруги, кои се реализирани со писмено или усно предупредување на насилниците, а изготвени се и 20-тина барања за поведување прекршочна постапка, кои обично се однесуваат на полесни форми на физичко и психичко малтретирање и во кои пријавителите не барале кривичен прогон. Споредбено со времето од пред десетина години, во последно време ваквиот вид насилство многу почесто се пријавува во полициските станици и одделенијата, со што се надминуваат поранешните стереотипи и предрасуди, според кои насилството во семејните четири зида никако не смееше да излезе надвор од нив, велат од полицијата.